Благословен Бог наш, всегда ни присною веки веков. Аминь. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присною веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наша, святи, посети, исцели немощи наши, имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче наш, и же еси на небесе. Да святится имя Твое, да приде Царствие Твое, да будет воля Твоя, як на небеси на земли. Хлеб наш насущный даш нам днес, и остави нам долги наши, як уж ими оставляем должником нашим. И не уведи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне присною веки веков. Аминь. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеюсь се на Тя да не погибнем, но да избавим се от обедбед, Ти боеси спасение рода христианского. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присною веки веков. Аминь. Святи безсмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертный, помилуй нас. Премудрост простом да мир насите. И духови Твоему прокимен глас трети. Господе, моя светлина, моя спасение, от кого ке се боям? Господе, защитник на мојот живот, от кого ке се плашам? Премудрост. От постанието на светиот апостол Павле до евреите чтение. Да слушаме. Браќа, како оно што светува и оние што се осветуваат, сите се од еден и затоа не се срамува да ги нарече браќа велики. Ке го возвестам името Твоје меѓу браќата мои, насред црква ке те поставам. И пак, ја се надевам на него и одново ете ме мене и децата мои што ми ги даде Бог. А бидејќи децата се учесници во телото и крвта, тоа и он зеде еднакво учество во тоа, да преку смртта да го поведе оно што има власта на смртта, односно ѓаволот, и да ги избави оние што страф пред смртта преку целиот живот беа подложени на робство. Оти, на вистина, не од ангели прими природа, а од потомството на Авраама прими. Затоа должен беше во седалиќи на браќата, па да биде милостив и верен правосвештеник пред Бога, за да ги очисти гревовите народни, зашто она што сам претрпе, откако беше искушан, во тоа и ке може на искушуваните да им помогне. Мир на тебе што ни читаше. Алилуја, алилуја, алилуја.
премудрост простом да го изслушаме светото Евангелие, мир на сите. И духови Твоему. Ке се чита от светото Евангелие според Јован. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме во на време си искачи Исус во Јерусалим, а во Јерусалим при овчата порта имаше бања, по-еврински наречена Витезда, со Петремо и во ниф лежа мнозина болни, слепи хроми суви кои очекува да се развижи водата, зашто од време на време во бањата слигуваше ангел Господов, и ја развижуваше водата, и кој правке влезеше по развижувањето на водата, оздравуваше од какво и да бил болест, да боледуваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За небесен мир и за спасение на нашите душе, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За мир во целиот свет, за добра состојба на светите Божји цркве и за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За овој свет храм и за оние што влегуваат во него со вера на набожност и страх Божји, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За боженејшиот архиепископ наш Охридски и Македонски Стефан, за честото свештенство Христа дјаконство, за сиот мир и за сите луѓа се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За богочестивиот и христолюбив народ наш, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Да се освети ова вода со силата, дејството и слегувањето на светиот дух, да се помолиме на Господа. Да слезе нова вода од чтеното дејство на предвечната Тројца, да се помолиме на Господа. Да биде ова вода лековите за душите и теот изгонувена секаква непријателска сила, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Да биде ова вода лековите за душите и теота изгонувена секаква непријателска сила, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Боже, заштити не спаси, помилуй, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуй. Спомнувајте ја пресветата, пречиста, преблагословена, славна водичица наша Богородица, секојаш Дева Марија, и сите свети да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Зашто Тебе Ти прилега секаква слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Спаси, Господи, люди Твоја и благослови достојање Твоје. Обеди сем православим христијану нашим, нас опротив и ја дарујај. И Твоје сохраняјај крестом Твоим житејством. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Радувај се, благодатна ја Богородице бело, зашто од Тебе изгреја сонцето на правата Ти спуснашиот Бог, кој ги просвети оние што беа во мракот, весели се и Ти старче праведен. Зашто Ти си го примил во своите преградки, ослободителот на нашите души, кој ни дарува воскресение. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Господи се Христе Божи наш, благослови го, лебот и виното со Твојот свет дух. Господи, Ти ја принесуваме ова бескревна жртва во слави чест за сретението Господовом во овој храм, а за здравје, успех, напредок, мир и спасение на Божите чеда кои што живеат во ова населба, и се молиме и за
Здрави и спасение на кумовите на овој празник. Хрисанти, Војслав и нивното семејство и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Тоа е од оваа страна, вие кумовите, од кумовите на одборот, од началникот сите. Ja ti mučeni si, iže dobre stradav, često vaše, i menčače sja, molite sja, ko Gospodu, pomilovati sja duša naši. Veliko ime, Sveta Trojica, Presveta Bogorodice, pomoj nas. Велико име, Света Тројца, Пресвета Богородице, помој нас. Велико име, Света Тројца, Пресвета Богородице, Христос посети нас, јеси будете. Амин. Така, добро, да го вратиме пак тука репчето. Па после ќе бъде. Нека е честито, благословено, Господа дарува добрини. Само дозволете уште малку да. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Почитуван господине градоначалник на општината, почитувани членови на црковниот одбор, почитувани кумови на денешниот празник, браќи и сестри православни христијани од оваа населба и пошироко, ете се собравме на денот на сретение Господово, чиишто име ќе го носи овој свет храм, многу важен празник и многу важен настан за нас православните. Ете само накратко некој избор. Сретение се нарекува затоа што Господ Исус Христос, кој бил 40 дена возраст, бил донесен во храмот Иерусалимски од неговата мајка Пресвета Богородица и праведен Јосиф и бил примен во рацете на Свети Симеон Богопримец. Црковното предание вели дека праведниот Свети Симеон Богопримец 300 години пред да се роди Христос го преведува во Стариот Завет од еврејски на старогрчки и на, во книгата на пророк Исаја, каде што пишувало, ете, девојка ќе зачинче роди син, тој напишал жена и Господ го рекол, нема да умреш додека не го видиш тоа. Црковното предание вели дека Свети Симеон Богопримец живеел на 300 години, го земал во своите раце Христос на 40-дневна возраст и ја изговорил познатата молитва, сега го отпушташ Господи, твојот слуга во мир, или ниње отпуштаеш и на црковнословенски јазик. Ете, затоа овој празник го нарекуваме Сретение Господово, значи празник посветен на Мајката Божја, но ете и на Господ, утрешниот ден на Свети Симеон Богопримец. Оваа црква ќе го носи ова име. Ете, полека се исполнува големата желба на православните од населбата Железара. Ете, полека се приближува кон крајот, ќе дојде време да почне и да се служи света литургија, ќе дојде време кога ќе можете вашите деца, нашите деца тука да ги крштеваме, да ги венчаваме и ете, Господ Бог и Пресвета Богородица, нека ја чуваат оваа населба, православното население и сите црковни работи. Се надевам од наредната година да ги извршуваме тука. Нека е за многу години, ете, нека е честито и на кумовите, ете што се потрудија да се организира овој настан. За многу години. За сега, со нов кум, рековте, ќе избирате? За следниот кум. Е, пошто прва година на градоначалникот во неговиот мандат, тука е присутен, секојаш и така ќе биде и понатака, како кумови ќе бидат одбрани и предложени луѓе кои се значени во населбата, посебно во населбата, кои зрачат со авторитет, кои се почитувани, кои за себе имаат оставање нешто и ќе остават. Во таа смисла и го предлагам
новиот градоначалник на општина Газијава, Боби Стефковски. Дали имате некој друг предлог? Ова е мој предлог, како председател на Републиката. Доколку имате вие, продолжите вие. Традицијата е така. Сиевраќаме. На општината еднаш ќе мора да биде кум. Ово е прво. Предходникот и тие се кредувањата на така.